Zdravo, nasvite, ja sam Verica, dobrodošli popravno na moj kanal. Za denaska ne sam sama, su mene i Vaska. I dve teke bi snimam jedan challenge koji se vika 7 seconds challenge. Vaki, za 7 sekunde nabra mi 5 makedonskih youtuberi. Ivona i Marija, Verica Vasiljeva, GP, Stefanator i... Pomenati vremeto Vaki. Ivona Einstein. Kasno pališ? Ajde. За 7 секунди веќе наброј ми 5 македонски народни песни. 5 македонски народни песни? Да. 5? Јас две не знам. Момент, момент, момент. Ајде, 3, 4. Лаже, лаже, вере. Калино моме. Билјана, платно бенише. Стоп! Веќе 9 секунди. Vaki, za 7 sekundi nabroj mi 3 pesmi od Eleo Ristovska. Dosta, tequila. Ništa. Neki. Za 7 sekundi nabroj mi 5 poznati stranski peći. Pijač mora ili da su? Da. Selena... Čeki, čeki, čeki. 3, 4. Selena Gomez, Justin Bieber, Katy Perry, Demi Lovato, Ariana Grande, Cardi B i Nicki Minaj. Dobro. Yes! Vaki, za 7 sekundi nabroj mi 5 poznati makedonski ličnosti. Suzana Gavazova, Elena Ristevska, Antonija Gigovska, Vaska Ilijeva, Petranko Sedeva. Odegenajte, živite se. Веќе, за 7 секунди набрај ми 3 познати видови на маймуни. Познати видови на маймуни има ли? 3, 4... Ако знаеш што е маймун, старт. Горило, шимпанзо и јас. Да, супер, и јас. За малко ќе усвоиш поен. Зашо? Не ли се важат? Не. Vaki, за 7 секунди направи ми 5 бренда на шминка. За шминка! Too Faced, Naked, L'Oreal, Maybelline, Aura. Браво! Колко съм добра. Това го знаеш. Vaki, за 7 секунди направи ми 5 вида на водени животи. 5 вида на водени животи. Ама не пушти! Стоп, стоп, ай, едно. 3, 4. Риба, змија, желка, делфин, айкула. Колко требаше? 5? 5. Добре, 5. Vaki, за 7 секунди оди у мојата соба и вземе еден крамин. Почне. Тука, бро? 3, 4, 5, 6, 7. Ништо! Не се важи, поминати времето! Во ред! Айде, Vaki, ти биде последна и да завршиме. Vaki, за 7 секунди наброј ми 5 марки на производи за очи. За очи? Само очи? Палети! Urban Decay, Too Faced, Aura, Sephora... Готово. А колко требаш? 5. Добре, не мога. Ай, изгубих, Vaki, честитам ти. И след така да не победуваш. Да, да. И дойдохме до краят ново видео. Се надавам дека ви се допа ново видео и дека уживахте колко што и ние. Не заборавайте да го лайкнете ово видео, да се претплатите на мојот канал и да коментирате што сакате да ви снимаме.